Започна изградбата на новата коловозна лента на улицата Гоце Делчев во Кичево, која поминува низ подвозникот на магистралниот пат Кичево-Гостивар и претставува проблем за возилата и пешаците кои поминуваат секојдневно низ оваа улица. При увидот на работата, градоначалникот на општина Кичево, Фатмир Дехари, изјави дека целиот проект ќе се одвива во две фази, при што најпрво ќе се дислоцира речното корито на реката Сушица, за да се отвори простор, а потоа ќе следува и изградба на новата коловозна лента за возилата и изградба на тротоарите. Градежните работи ги извршува јавното претпријатие Комуналец со средства од буџетот на општина Кичево. Работата се одвива крајно внимателно, бидејќи овде поминува и главниот цевковод кој ги снабдува граѓаните на Кичево со вода за пиење. Од јавното претпријатие Комуналец информираат дека на истиот потек ќе биде поставена и нова водоводна цевка ФИ 400 во должина од 350 метри, што ќе ја чини компанијата над 40.000 евра, а за безбедно одвивање на сообраќајот и поголема сигурност за пешаците ќе биде изграден и уште еден кружен тек. Завршувањето на работите е предвидено за 3 месеци, а целиот проект чини околу 300.000 евра.